Наместо дерби, тотална доминација на Шкенди е рачинува против Куманово, која славеше со убедливи 6-0 во рамки на третото коло во трета лига Север. Резултатот може би беше и очекуван со оглед на тоа дека Шкенди располага со далеко поквалитетен тим против Куманово, кој е доста подмладен игра со свои играчи на кои повеќето од јасно е дека им треба многу надпревари време за да играат на повисоко ниво како вчерашниот меч. Па вака, надпревар како надпревар, мислам дека бевме доста подобри, но и надпревар со сме злушува победивме. Честитки за младата екипа на Куманово, пресе добра иднина пред нив со тренерот Тони, така да им посагам среќа понатаму, а што се несе од нас, идеме од коло во коло, идеме кон целта, знаеме кој е нас најсериозен кандидат, тој екипа на Нерево Милк, се полега се спремам и за тој надправар, но пред тој надправар ни следуват и доста други битни надправари, така да, корак по корак, водиме кон целта, тоа сите знаеме. Бујре Лјази беше двоен стрелец, гол посни десниќ кој против својот поранешен клуб во знак на почет истиот него прослови. Али и тисто така стрелел се за Шкендија, а Ергин Шерифи си постана два автогола. Тотална доминација цели 90 минути, денеска начин на противникот со Куманово. Работивме цела недела за оваа такмица и мислам дека фудбалерите покажува нивото на утакмицата и бевме многу подобри од противникот Куманово. За Шкендија речинува сериозен противник за првото место ќе биде некогашниот прволигаш Евромилка, кој пак во рамки на третото коло со 2-4 славеше над Нью Старс. Ке се види се шестото коло со Евромилк, мислам дека таа утакмица ќе биде клучна за нас и за Евромилк. До таа утакмица мислам дека ние ќе се бориме секоја утакмица по 3 бода и во Евромилк одиме на таа 3 бода максимално бодови и мислам дека ќе се покажеме и на таа утакмица и ова полусезона Шкендија ќе биде. Шкендија речинува нема примено погодок во новата сезона во трета лига Север, а гол не применито во купот каде го исфрли Работнички со 2-0. Да, реално, како што кажавте, не е таа Куманово од прошлата година, се гледа дека е друга екипа помладена. Како што кажав и пред малку, влеговме максимално со респект кон сите екипи, без разлика со кој играме, ја спремаме утакмицата и одиме на победа на секој надпревар. Утакмица за утакмица што се. Шкендија во рамки на шестото коло ќе се соучи со Евромилк, а допред тој клучен меч ги очекува други надпревар каде Шкендија оди на 3 бода. Видите, Евромилк до шесто коло има уште две утакмици, прво ќе треба да ги одиграме тие. Неделата пред Евромилк тогаш ќе видиме каков е противникот, како ќе играме, како ќе анализираме. Мислам дека до тогаш има време, но по резултатите и по играчите Евромилк треба да биде он најсериозните наши противкандидати. Ржаничи на домашен терен одигра 1-1 со Фортуна. Аеродром беше подобар од Кадино со 2-1, Беса Влазирми со 3-1 славеше над Башкими Љубутен, Академија Илинден со 1-0 го доби Тимо на Риње, а пак БВК Конјере со 2-1 славеше над новиот третолигач Чиња.